Веќе во Гостивар се гледа надеж во очите на луѓето, се гледа едно расположение како да се враќа животот во Гостивар. Се надевам дека резултатите ќе бидат добри навечер и во нашиот штаб синоќа беше, да не речам, веќе атмосфера на славење. Сите математики што ги правиме во штабовите, туку и аналитичарите што ги прават, сите одат во наш прилог и се надевам дека вечерва ќе се случи промената во Гостивар. Меѓутоа, не само промената во градот Гостивар, јас се надевам ќе направиме уште еден чекор напред, ќе овозможиме и членовите на ДУИ да се ослободат од еден водач на нивниот огранок во Гостивар, кој што владее беспрекорно 15 години и сега е времето полека, полека да си замине. Значи, освен во градот што ќе направиме промени, и таму ќе оставиме да си дишат како што треба и да си ги направат прогресивните промени. Јас се надевам до крајот на денот нема да има злоупотреби, иако до сега имаме информации дека има, како и секогаш што го правела ДУИ, тоа е начин на владеење на ДУИ, значи, јавување на телефон, заканувања. Јас си кажам имиња, за жал, и на високи функционери од Скопје кои што се јавуваат, и тоа владини функционери. Давање на пари, поткупување на... Меѓутоа, тоа не се работи со кои што ќе добијат. Мислам дека разликата ќе биде огромна, така да нема да влијае битно на резултатите.